Секој ден во источниот регион не има по еден помалку. Ова е разлика помеѓу родените и починатите, констатирана од статистика за периодот во првите три месеци од годинава. По градови, лошите бројки изгледаат вака. Од прегледот се гледа дека освен Зрновци со еден и Штип со девет, како број символични лица, сите останати девет општини се со минус граѓани. Најголем минус имаат Кочани, 36, Пробиштип 23 лица и Чешиново Облешево 16 лица. На ниво на источен регион, за само три месеци помалку сме за 114 жители. Доколку лошата тенденција продолжи и во останатиот дел од годината, овој број треба да се помножи со четири, па се доаѓа до најголемата негатива досега од 456 лица. Уште посликовито, ова значи дека секоја година од регионот исчезнуваат по едно село со големина на Радање или Кучичино. Секако, ова не е крај на лошата статистика, бидејќи регионот просечно со четири до пет лица на ден се празни и по основ иселување. Едните и другите заедно годишно регионот го прават посиромашен за околу 2000 жители и со ова темпо, за само 90 години, овде ќе нема никој.